Минатата 2015 година беше една од најуспешните години на Царинската управа. Македонија стана дел од транзитниот систем на Европската Унија, а Царината успеа да ги зголеми приходите од наплата за 6,6% на 67,2 милијарди денари. Ова го истакна директорката на Царинската управа на Македонија, Наташа Радеска Крстевска, на одбележувањето на 24 години од основањето на Царината како самостоен државен орган. Крстевска потенцираше дека е зголемена наплатата на акцизите за 15,4%, на ДДВ при увоз за 2,7% и на царината за 2,6%, а намалена наплатата за надоместоците за 1,1%. А во претходната 2015 година Царинската управа посветено ја реализираше својата мисија и визија на модерен и ефикасен сервис на граѓаните, економските оператори и државата, настојувајќи да постигне и да одржи оптимален баланс помеѓу нејзините основни функции, кои што се на некој начин контрадикторни. Во резултатите, директорката ги истакна и рангирањето на Македонија на 26-то место меѓу 189 држави во најновиот извештај на Doing Business кај индикаторот Услови за прекугранично тргување, како и високата оценка на последниот извештај за напредокот на Македонија во Европската Унија. Според државниот секретар во Министерството за финансии Игор Димитров, Царинската управа во изминатите 10 години реализирала повеќе реформи, мерки и проекти кои придонеле за олеснување и забрзување на протокот на стоки, како и намалување на трошоците. Ефективната царинска стапка во моментот изнесува 1,75%, што е една од најниските во регионот. Исто така се укинаа и се намалија голем број на царински стапки за суровини и репроматеријали, посебно во земјоделското производство, прехранбената индустрија и транспортниот сектор. Можеме да кажеме дека денес фирмите плаќаат 40% пониски царини споредбено со 2006 година, додека врз основа на укинатите и намалените царински стапки и надоместоци, дополнително се остваруваат заштеди во износ од над 10 милиони евра годишно. Меѓу активностите што го одбележале работењето на Царината во 2015 година беа наведените спроведени 25 акции со кои е спречен шверц на 57 килограми разни видови дрога, на 4000 парчиња оружја и распрскувачки материјали и предмети и на 427 703 парчиња цигари.